Počitovani prisutni, dragi prijatelji, počitovana Слађана, мојата сопруга, моите рецензенти, драги пријатели, искажа многу зборови за мене кои немам јас возвратни зборови како да им заблагодарам, но затоа ќе кажам што ми паѓа на памет во моментов на завршниот дел од ова представување. Значи, јас сакав нешто да кажам до сега, од сега ќе видиме. Тоа што сакав да го кажам, го кажав. Но изгледа дека го кажав и она што не сакав да го кажам, ама на тој начин за да не се навредат тие за кои јас молчев и не сакав да кажам, и да не се препознае дека и тие препознале. Но суштината за архитектонското дело е да се подвлече определен простор кој сам како празнина на вештиот професионалец му покажува каков објект треба да изгради. Тоа е мерката за да се процени колку е некој добар архитект. Тој фактички сака да подвлече и да ограничи во определена рамка некоја убавина која ќе добие на достоинство уште повеќе само поради едноставен факт што не е само архитектот што ја препознал, туку со негова помош таа вредност е преведена во реалност. На крај, ако сакате во денешниот свет, кој воглавно за да зборува за сегашноста, се повикува на определени цитати од минатото, мене ми се чини, од она до сега што сум го правил и истражувал, дека посигурен извор за да откриеме што е вистина, а што не е во ова време во кое што вистината е премногу релативна, подобро е да не се наслонуваме на тоа што е напишано, туку многу повеќе на тоа што е изградено. Затоа што во нашиот јазик, кој е Санде го преповтори, е нашата отковина, зборот историја означува дека некои наши нешто сториле. А од она која ние најмногу се напојуваме и цитираме и мислиме дека е вистина од Западот, ни доаѓа друг збор, кој етимолошки значи негова приказна, his story. Тој е толку слободен, што некој трето лице еднина нешто раскажал и ние треба да веруваме на тоа. Оттаму тргнуваат, прво подсвесно, сега свесно, сите мои напори за откривањето на минатото на Македонија, но секогаш преку едно дело кое не може да лаже. Археологијата не може да лаже. Таа е оригинален запис на определен мајстор пред многу години, многу десетици, многу стотици и илјадници години. Ако тоа знаеме да го прочитаме, тогаш ние стасуваме до вистината за нас, стасуваме до вистината за Македонија и наша должност е таа да ја сообщиме, да се конфронтираме со оние луѓе кои се заблудени од читање на плагијати, од препишување на преписи, од лажни податоци во историјата. Оттаму, тој што ќе започне со тоа на почетокот изгледа смешен понекогаш луд, меѓутоа доаѓа момент кога таа вистина излегува. Во овој момент, ние, во Скопје, во Македонија, овој миг на нашата цивилизација и на нашиот народ е токму тој момент кога ние успеваме да ја откриеме вистината и ние ја кристализиравме по нашите плоштади. Тука е тој голем подвиг на нашата генерација. Ние им оддадовме почит на сите наши предходници, малку замаглувајќи ја славата на некои кои ни велеа дека се поголеми од нив. И мислам дека оваа изложба, што сум ја направил за себе, веројатно покажува дека јас тоа сум го правил, повикан од нешто, не толку свесно, меѓутоа на крај определен резултат, не само јас, и сите други кои тоа го правеле, произведе нешто
koje znači vistina za Makedoniju. Затоа и изложбата е нареков 40 години македонска архитектура, бидејќи задачата на секој професионалец е да си ја истражи својата професија, не само својето минато, и тоа да го приопшти на образите што на доаѓаат од иднината. Било благодарам. Крсте Џидров, архитект и сценограф, колега на Вангел Божиновски од најрано детство. На 40 години на архитектурата македонска на Вангел Божиновски е добар повод за него согледување на неговото творештво. Познавајќи го од студентските денови, пред се сме учеле заедно и во основна школа, сме биле во гимназија, сме се дружеле и така натака. Неизбежно е да се констатира дека има доследност од самиот почеток на неговото творештво, дури и во времето кога ги работевме студентските трудови на програмата на факултетот по поедини проектантски предмети, каде што неговата чудна, зачудна архитектура, условно кажано, која е инспирирана од разните футуристички романи, стрипови, случки околу, кој е во еден микс со нешто што е традиционално, македонско, историско, се одеднаш во овој преглед на неговите дела го се гледа тој континуитет, каде што со една возбуда тој работи на таквите дела. Сигурно овај влијанието во еден период на негово престој во Шпанија и во Барселона е од заедно ние сите во таа генерација околу меѓу 70-тите и 80-тите години бевме фасцинирани од откритето на тој каталонски архитект Антонио Гауди, кој што ни беше недофатлив во неговите фантасмагорични представувања во архитектурата, и тука реминисцентно во некои флешбекови може да се види во делото и на Вангел во неговите архитектонски дела, специјално овој тоа мислам дека е вака посублимирано направено во спомен куќата на мајка Тереза. И оноа што не сум го видел во живо, а го гледам од фотографиите, и некои работи што се во салата под куполата на собранието на Македонија, каде што е микс на нешто што е традиционално и футуристички. Затоа што тоа ме подсеќа на некои приказни од Флаш Гордон, од овие Војна на световите. Многу често со Вангел си имавме Арту Диту, оние двојцата главни ликови во Војна на световите. Убав повод да се собереме, да го видиме, не често можеме да видиме пресек на едно долго творештво, каде што се добиваат, дури сум фасциниран од ова што го видам, затоа што секвенциите се секвенци, меѓутоа кога ќе видиш континуитет, гледаш дека има приказна која се надополнува и трае. Нека му е со среќа јубилеот и 40 години, и се надевам дека се уште ќе не изненадува со некој свој дел. Архитектурата во секој случај е поглед на свет во согласност со законите на природата. Авангардните дела на Вангел Божиновски се израз на македонскиот свет и на македонската цивилизација. Делата на Вангел Божиновски ќе остават длабока трага во архитектурата на Македонија, а неговиот лик ќе остане вечно присутен меѓу македонците во републиката и меѓу македонците во светот, како инспиратор за вековната борба за права и слободи, и за Македонија и македонците во
меѓународната заедница и во светската фамилија на државите и нациите. Верувам дека делата на Вангел Божиновски ќе бидат поука за генерациите што доаѓаат, да ги ценат исконските вредности на македонската цивилизација, на македонците воопшто, и инспирација за продлабочување на сите истражувања и во македонската археологија, од која што ќе проникнуваат убави дела во архитектурата на Македонија. Јас сум Јован Поповски, по професија сум машински инженер, ама повеќе од животот го поминав во алпинизмот. Тој дел, спортот, ни беше првото место каде што се сближивме со Вангел, иако тој генерално се занимаваше со ракомет. Спортската компонента не сближи по разни повидби, по планинарење и така натаму. Но сакам да кажам две работи кои што фактички ми ја окупира мислата додека уживав гледајќи ги делата на Вангел, што ги направил, што ги оставил за неговата 40 годишна работа. Првата мисла ми беше, покрај тоа што бе почествуван, што ме покани Вангел, добив печаток дека ние луѓето што бевме присетни на оваа презентација и на оваа изложба, на некој начин како да требаше да го заслужиме тоа. Значи, не секој може да го прати ова богатство, не секој може да ја доживее она хармонија, она симбиоза на еден низ компоненти, надополнети врз основата архитектура, ова што викаме, што доминира во делата на Вангел, дали поезијата во архитектурата или архитектурата како поезија. Но тоа е првиот момент кој што фактички, иначе јас работев во Македонија Проект, тоа генерално беше фирма на архитекти, како машински инженер, нели? Таму исто имаше во нашата фирма познати архитекти, Васка Ладинска, Трајко, Јовица и така натаму, и така натаму. Но архитектурата на Вангел плени со една целосност. Она архитектура што се правеше во нашава куќа, во Македонија Проект, тоа е архитектура, како ја кажам, повеќе од секојдневен карактер, дел од таа архитектура остава траги, ама не толку длабоки, повеќе наменска архитектура. Значи, разликата која што јас ја доживував, додека ги гледав делава од Вангел, беше суштината која што не му се пружа на архитектот преку школувањето. Значи, тоа мора, тоа Вангел што го вградува, што го покажа и што го има во неговите дела, тоа не се учи на факултета, а може да и би требало. Значи, таму се учат некакви канони, некакви рамки, што треба да биде архитектурата, што треба да задоволи, така натаму. Вангел ни покажа дека архитектурата мора да биде многу по-богато нешто и многу по-ангажирано. Не само да обезбеди простор за живење. Втората главна работа што ме преокупира додека ги гледав делата на Вангел беше, на некој начин, цело време се сеќавав на Никола Тесла. Значи, Никола Тесла за мен е еден од најголемите научници на човештвото. За Никола Тесла ден денес се уште не може да се најдат решенија за неговите патенти и пронајдоци. Исто во делата на Вангел има нешто што е надвор од временските рамки и, бидејќи за самиот Никола Тесла,
има кажувано дека на некој начин идеите му доаѓаат. Односно, мора човек да го има, да има таа дарба во себе. Значи, не може без таа дарба да се створат овие проекти. Ако е Вангел скромен и вика, ме влечеше тоа да учам од делата, и ме влечеше да оставам порака, затоа што делата оставаат порака. Тоа може да го направи само човек со дарба. Значи, човек како Никола Тесла, која би можеле на нашите факултети да можеме да барем тие деца што имаат дарба, да ги извадиме од рамките на образованието и да потикнеме да истражуваат и да копаат и да градат, како тоа што го правеше и како што ќе го прави Вангел. Јас сум Ѓорги Божиновски, помалиот брат на Вангел Божиновски, чии што ден го одбележивме денес. Самиот пројавив желба со негова подпора и поддршка, да кажам неколку збора надвор од делото на Вангел Божиновски како архитект. Бидејќи растевме и се дружиме, можам да кажам дека Вангел цел живот гледал напред, истражувал и правел. Глаголот правел е различен од глаголот расипувал. Вангел бил ракометар, беше ракометар. Вангел беше началник на извиднички одред. Вангел беше ударник на работните акции во нашата ни Социалистичка Федеративна Република Југославија. Вангел беше председател на младинска организација во престижната гимназија Јосиф Броз Тито во Скопје. Вангел беше добитник на републички награди по македонски математика. Веројатно беше и нешто друго. Хорист. Омилен другар. Меѓутоа, ако се сведам што беше Вангел, што е Вангел, Вангел е човек што прави. Дошла дента работата да се направи, он ја направил. Дали тоа било ракоме, дали било младинска организација, дали било такмичење по математика, правил и прави. Рано, многу рано, гледајќи напред, се огледа колку е важно човек да се почитува себе си како личност, себе си како народ. И е еден од пионерите кој што се зафати со тоа да си кажеме себе си кои сме, какви сме и каков придонес сме давале и даваме кон човечката цивилизација. Тоа е моето гледање на Вангел. Со делата и името Вангел Божиновски знаев порано пред да го запознам човекот Вангел Божиновски. Кога го запознав, сватив колку е ствари едноставен, смирен, едноставно наш човек. Обично очекувате од некои имиња да се сосема поинакво однесуваат, навикнати на нашите средини како е, меѓутоа Вангел е толку непосреден, толку срдечен, толку близок, така да кога влезе во нашето братство, едноставно се однесувавме како да се знаеме од самиот зародиш. Неговите беседи за архитектурата, која што ние на филозофски начин ја обработуваме во организацијата, едноставно придонесла за растење на самата ложа. Неговото визионерство беше уште поголемо кога влезе во една мешовита ложа, каде што едноставно сите сметаат во нашите средини дека тоа нешто
не е во ред. Меѓутоа, визијата за масонска ложа, мешовита масонска ложа на Македонија или голема мешовита ложа на Македонија, која што е званично признаена во светот, која е под уште еден постар ритуал работи Мемфис Мисрим или стари египетски ритуели, каде што едноставно Вангел се пронајде себе си или ние го пронајдовме Вангел, кој што придонесе во растењето на нашата организација. Сите негови дела кои што ги остварил до сега се видливи, печатливи, има за што да зборуваат и со векови после него, а кај нас ќе биде запишан као наш брат, наш член, и кој што ќе остави исто така дела за кои што младите генерации ќе учат од него. Делата за кои што ќе зборува написмено во архитектонски табли во нашата организација се уште поголеми архитектонски табли или изведби кои што ги има на секој чекор низ Македонија. Такво распознавање го распознале уште во времето на Југославија, па понатаму со неговите визионерски чекори за разни организации кои што е основоположник, па така и тука сега кај нас. Ние се радуваме што е он дел од нас и со радост представуваме какви се научници или креатори, по-добро кажено, имаме. Креаторството на големиот архитект е универзално и тоа е распознатливо за сите образовани и необразовани. Креаторството на Вангел е уште повпечатливо на земјата, каде што на луѓето не дава таа материја која што ја сакаат. И затоа е чест да се биде сожител, брат, сограѓанин со Вангел. Посебно ми е драго што денеска присуствувам на еден прекрасен човечки чин, чин кој значи чисто математички 40 години, македонска архитектура, но еднавка на името и презимето на Вангел Божиновски. Посебно ми е мило што во него чувствувам, гледам еден прекрасен и вонсериски интелектуалец, кој неговата креација ја дал на многу полиња. Едното од нив е архитектурата, која представува една бесмртна нишка во однос на меморијата на македонскиот народ, бидејќи во архитектурата на нашиот Вангел Божиновски, секогаш во подсвеста и во свеста и во јавноста, кога се креира објект, ги гледа елементите и историјатот и историското минато на македонскиот народ. Тој се навраќа илјадници години наназад, но во однос на другите архитекти, оно што мене како лаик можам да забележам, го поврзува минатото со бесконечноста. Тој го спојува небото со земјата. Така да ние сме покрај прекрасни пријатели, јас од него многу учев од историјата, бев негов соговорник, пред се пријател, и двајцата се бориме со креацијата и на зборот. А тука исто така е прекрасен творец и автор самиот Вангел Божиновски, и како архитект, но и како мислител, и како човек кој носи интелектуална порака. Неговата интелектуална порака е Македонија. И мислам дека таа порака е врежена како во архитектонските градби, и во екстериерот, и во интериерот, така и во неговите емисии кои ги правил на македонското радио, каде што има еден документарен пристап и тоа ќе биде богатство за македонскиот народ. Јас сум доктор Стојан Велковски, член на Бугарската академија на науки и уметности, директор на институтот ГАПЕ во Скопје. Праисторијата, сегашноста и иднината, тешко некој што досега можел да ги спои. Да се извадат сублимати од сите тие периоди, тоа е умешност, тоа е архитектура, тоа е знаење и тоа е патриотизам. Сето тоа е ставено во една индивидуа се сретнува, а тоа е Вангел Божиновски. Вангел Божиновски го знам по долг временски период, како човек, како творител, како професионалец во своите дела и пред се како другар и пријател. Меѓутоа, неговите квалитети ретко може да се мерат со највисоките
квалитети од светски ранг. Сметам дека Вангел Божиновски допринесува до возвишување на културата, на уметноста, на знаењето и на квалитетот на живењето во едно општество. Доколку го следиме неговите постапки, тогаш можеме да се надеваме за многу подобра иднина, како од национален, така и од научен и од сите аспекти. Јас сум Ѓорги Христовски, инаку многу годишен пријател на Вангел, се знаеме од многу одамна. И големо задоволство причинува за мене пријателството со него. Бидејќи уште во помлади години кога бевме, првите сознанија за историјата наша, која што ние неа имавме учено во училиште, од него ги добивав. И многу пати сме правиле муавети на таа тема, што предизвика кај мене па интерес после и трагање исто околу нашата национална историја, што практично многу работи открив и преку него, после и со анализи и читање на друга литература. Иначе изузетно, значи, стручен, способен, стрплив, секојаш има време да разговара со секого. Не е брза која разговара, значи, убаво објаснува, темелен е во информациите и многу е поткован. Значи, од историја, и од архитектура, и од археологија. И што е главна карактеристика, врските, релациите лесно и добро ги поврзува елементите, така да неговиот придонес за уопште во археологијата како основа за научни докази за нашата историја се многу важни. Тие има голем придонесон и му пожелувам се што повеќе, значи, да оди напред во таа проблематика, затоа што тоа се големи богатства за нашава нација.